Полегано сигурно стигнавме до финалното гласање за Гран При Вешта жена 2020-2021. Во првиот круг гласавте за најдобро украсена празнична погача, подготвена од вештите жени. Минатата недела во вториот круг се гласаше за главно јадење, а сега е време за третиот и последен круг на гласање каде треба да гласате за масите на надпреварувачките за Гран При со нивните десерти. Две битолчанки влегоа во трка на националниот надпревар на вешта жена на Македонија. Наташа Гулабовска, Георгиевска од Битола, победи на локалниот надпревар на вешта жена во редовна категорија и таа сега се надпреварува на ниво на Македонија. Додека Весна Петровска, исто така од Битола, ќе се надпреварува за Гран При наградата на вешта жена 2020-2021. Таа по трипат се надпреварува во оваа категорија. Име на маса – Мојата Африка. Професија – сладкар. Мота – креативноста е измислување, експериментирање, растење, преземање ризик, кршење правила, правење грешки и забава. Ставајќи лайк на фотографиите за вашите фаворити, ќе помогнете да се избере Гран При вештата жена за 2020-2021 година. Добро направеното е многу подобро од добро реченото. И запомнете, драги вешти жени, секогаш има место на врвот. Ваше е да гласате. Гласањето е до четврток, 13. мај 2021 во 12 часот после полнок. На 14. мај 2021 ќе бидат објавени резултатите.